Констатацијата на Европската комисија е дека имаме солидно ниво на усогласеност. Понатаму следат патоказите, кои се наша обврска која произлегува од преговарачката рамка, кои пак се услов за отворање на првиот кластер. За државата воедно од огромна важност е планот за раст, кој го презентираше председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лејен, а кој го баравме ние земјите од Западен Балкан. Европската комисија го подготви и го достави планот, и тоа е навистина охрабрувачки. Планот за раст е токму она што очекувавме, елаборирен, оперативен и фокусиран на неколку приоритети што го прави остварлив, а не само уште еден план кој што ќе остане на хартија. Овој план ќе даде нов силен поттик за процесот на евроинтеграција,